Здраво, дечки, и добре дојдовте у ново видео. Денеска, ако знаете, чим ја ставам оваа капа, идеме негде. Имам уште некои 5-6 минути док ми тргне автобусот. Денеска идеме да завршиме некои работи у центар. По пут ќе се размислам дали да ги завршиме сега или после, пошто нема многу време и треба да идеме до Велес. Па решив зашто не идејќи на кај Велес да направам едно кратко влогче, не сум направил влог кој знае од кога. Така да, ја, ајде идеме. Многу е ладно. Колку е сат? Не, не можам да видам сат. Вака, ќе да пием вода. Се брзам многу да не ми кидне автобусот. Треба да идам за Велес, треба да завршам нешто у центар првин па да идам за Велес. Али, што е ова, бе? Многу е ладно. Кој го исклучи грејачот, ај он. Ледосано, варваросано, дидосано, тоа беше јајце у замрзнивач. Ова многу бучи, ние ќе се видиме негде у центари. Ајде. Немој да си ме утнал. Не го планирав ова вака. Искрено ќе кажам, не го планирав ова вака. Али испадна вака. И не знам како успеав сега ја да трчам, за да го фатам возот. Стварно не знам како испадна. Не сум најавил никој, никој јутубер. Не викам со мене никој јутубер. Не познавам од Велес. Да. Ни еден јутубер не познавам до Велес, не правам нешто митап. Идам да зеам нешто. И си реков, зашто да не би го правел ова влог? И сега идам влог да го правам. Пред некој ден правев муавет со јутубери, бе, на друго нешто. Со неколку поблиски другари од јутубери, бе, као и правевме муавет. И као стари искуства, стари гледишта, некои спомени, нешто се навраќавме. И како ме праша, ги прашав као, што мислевте за мене кога ме запознавте? И ми рекоа као, па те мислевме за многу курчало, дека ќе не тепаш и дека вака. И после тоа, како, знаеш, 10 души ќе ти го речат истото. Си помислуваш, маме му ебам, да не ме гледаат сите таков. И си се запрашав. И не знам, ќе има пол тука, па гласајте дали изгледам многу накурчен или не. Не знам, тоа и пишете у коментари, нешто коментарче за ако го гледате влогов до тука, ако сте стигнале, фала ви многу. Стиснете го лајк, шер и сабскрајб копчето. Дислајк ако не ви се свиѓа видеото. Али ја се навратиме муаветот за гласањето. У коментар ако мислите дека сум многу накурчен и дека не правам као сериозен сум за стварите што сум многу курчало. Па не знам, пишете у коментар што би сакале да сменам у моето понашање и да го променам. Неќам да изгледам на курчало, не сум курчало. Мислам, сум курчало, ама ми се изгаси цигарата. Ти имам цигарата, ти имам. Не сум курчало, неќам да изгледам таков. Мислам, коментирајте доле вашите мислења. И ако сум бил некад куртан спрема вас, тоа ќе биде роустинг у коментари. Ја, ми смрзна раката. Јас стварно мислам дека некој ги исклучи грејачите. Ајде идам да го фатам возот, пошто имам само као 10 минути, јас сум тука негде далеку. И така, јас сум у воз. И сега сат време, абе, тешко е да си јутубер, само патуваш негде, само гледаш нешто. Ќе умрам. Сат време, можеби ќе преспием, ќе направам нешто. Ама ќе ми биде многу досадно. Многу досадно. Не идам далеку, идам само 66 километри од Скопје и ќе немам интернет пола бус. У ствари на Телеком сум. Sponsor me, please. Ќе имам интернет по пут, така да нема ме биде многу досадно. Па, не знам, гледајте нешто по пут, али стаклово е катастрофа, не можам ништо да снимам. Ќе биде ушмрљано. Треба мене да ме гледа. Ајде пократок влогов, не го тупам со тајмлепсови. Така да, је, видимо се Велес. Сфатив дека изгледам као типичен турист со ова капчево. И ме гледаат многу луѓе, па што изгледам на турист. Изгледам ко да сум дојден од Скопје. Филипе, не заборави, дигни ја вака раката, те прави поубав. Па добро, ја како и да е. Ја. А, оче, толку ладно ми испука устата. Ди, цел сум рани. Не ме гризала никоја, не се секирајте. Него, јас сум, короче, Ноно бар. Ноно, кафе бар Ноно. Е, таму сум у Велес. И го чекам другарот велешанец од Скопје да го дојде, за да го пијам кафе и да ви покажам шо има. Си умирам така, малце полека. Ле, многу мрзам да чекам, многу мрзам да чекам. А не знам зашто цело време правам оваа транзиција кога не го почнувам видеото вака. Искрено. Искрено не знам зашто правам. Ама навика ми стана дека кога треба да влогаш, треба вака да направиш. Глупа ствар. Искрено, многу глупа ствар. Ајде, Петаре! Ајде, Петаре! Смрзам. Добро, не е толку ладно како у Скопје. У Скопје грејачи немаме. Е, ми ѕвони. Хајде, хајде, чао. Пробивам како хилта у тебе. Јас правам дупка, ставена чеган, сега се ке буткам. Прашина дигам пак, сега не сум саглам. Бегај сега далеку, да не те згазам. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Пошто Петар неќе да го снимам, али ќе му го ставам Инстаграмот у тука негде. И пошто неќе да го снимам, тоа ти е фотографот што неќе да биде фотографиран. Basically, му го купив него ленсот, 50 милиметарски 1.8 F пиксел. Oh my God, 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 oh my God. Едвај чекав да го земам. И сега идеме накај Скопје. Се вратиме таму кај што грејачите се исклучени. Човече, човече, кој ќе се враќа? Има многу, многу убаво градче. Мало е, ама многу убаво градче. Додуше, јас само знам за црквата и за една улица, пошто немаш никој да се најде да ме шета низ Велес. Така да, yeah! Отприлика, ќе се видиме дома кога ќе го испробувам ленсот. Да видиме тоа. Како ќе биде јако, леле, човече, човече. Чекај, сонце. Човече. Пошто сега сонце нема да има натака и не може да се гледам, така да ќе се видиме. Конечно дојдов дома, после цел ден. Одма морав да го... Леле, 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 леле. Коса, хаос. Одма морав да го намонтирам објективчето. Значи, цел влог беше за да го монтирам ова чудо. И многу сум презадоволен, го испробав одма, многу јаки слики прави. Еве го старото објективче, гледа го, од 63-та. Али, вршеше работа. Фала ви многу што го гледавте видео, ако сакате пак некое вакво влогче, а 100% ќе има вакво влогче, коментирајте, share, subscribe, like, dislike. Ја, не па, немој да паднеш. Фала ви многу за сетата поддршка, стигнавме 6000, уште го немам пипнато серијалот да почнам да го правам, пошто имам стварно премногу обврски, спремам и песна, и спремам и свашта. Не се вадам, ама морам да ви кажам што се деша. Спремам песна, треба да се спремам, ако денес стигнам да ја доправам, утре треба спот да снимаме. Yeah, така да. Но останете, сигурно ќе има специјалче, не оставам јас без специјалче. За 5000 го промашив и веќе касно беше, многу брзо стигна до 6000 и не може да стигнам да направам специјал. Фала ви за сетата поддршка, фала ви за 6000 субскрајбери. Ние ќе се видиме у следно видео. Останете ми поздравени.